И покрај новите фрапантни бројки на заболени и починати од COVID-19 во земјава, но и во светот, дел од луѓето и понатаму не веруваат дека опасниот вирус постои. Напротив, флоскулата «Корона е лага» се повеќе ги преплавува социјалните мрежи, како најдоминантно тло за полемики, разубедувања, па дури подсмев на здравствените власти за кои најчистите коментари се дека шират ноторни лаги за вирусот. Феноменот на негирање на постоењето на вирусот ги заинтегрира и психолозите. Луѓето се многу посклони да веруваат на нечии туги мислења или пишувања, може би заради тоа што некои емоционално ги допираат. И додека за тастатура не собираат зборови во дискусиите дека вирусот е измислен, граѓаните кои ги анкетираше Канал 5 вела дека не може да им се изначудат на скептиците. Децидни се во ставот дека вирусот е реалност која мора да ја прифатиме. Ма како не веруваме? Па ова жртви, овие волку многу заразени на шулици, мора да веруваме. 21. век сме, како може да не постои? Да сме време пред еден век, па да викаме чума, чума, чума. Ова е заразна болест. Што се пренесува, знаеме како. Не можам да поверувам што се ќе чуе човек. Најворатно и наед, неукост, појма неам, нешто такво. Скепса. Според психологот Јовановска, контрадикторност е што дел од луѓето бараат материјален доказ за нешто што е научно потврдено, иако во исто време се религиозни и веруваат во нешто што не го гледаат. А многу мина од нив се религиозни, или веруваат во духови, или веруваат во некои над природни сили. А откаде одеднаш чувството дека треба да материјален доказ да имаат за нешто во што би требало да веруваат? Вице-премиерот Бујар Османи пак овој проблем го лоцира во напливот од лажни вести кои го создаваат скептицизмот кај граѓаните. 33% од хоспитализираните веќе стигаат касно после 8 до 9 дена лекувани во домашни услови, затоа што некој проширил таква лажна вест дека на инфективна клиника се убиваат пациенти. Денеска па има луѓе кои што одбиваат да се тестираат, затоа што сметаат дека е тоа непотребно, затоа што вирусот не постои. Освен социјалните мрежи, на јавното мислење и непочитување на препораките во време на епидемијата, влијаеше и реториката и однесувањето на јавните авторитети. Се организираше литија, а за Рамазан Бајрам масовно се одеше по гости, откако експоглаварот Нива за Реджепи го прогласи вирусот за мртов.